Здраво, поздрав до сите. Последна видеоанализа за осмина финалната рунда на светското првенство во Русија од тимот на кладење.мк и повторно ќе дадеме наши предлози за денешните два меча од осмина финалето, како што кажа последни од осмина финалната рунда. Два надпревари денеска, вторник ден за фудбал од 16 часот Шведска, Швајцарија, од 20 Колумбија, Англија, за разлика од претходните два дена кога имавме условно кажано полесни типови, фаворит против аутсайдер. Денеска не е таква ситуацијата, има доста неизвестни надпревари, очекувам доста неизвестности на двата меча и искрено да ви кажам, тешко ми е да ги играм овие два надпревари. Меѓутоа ќе пробаме да добиеме, секако, тоа е нашата задача, повторно тима на кладење, ќе даде два предлози за овие два меча. Ќе почнеме со ред. Првиот надпревар, Шведска и Швајцарија, како што кажав, од 16 часот во Санкт Петерсбург, односно на Санкт Петерсбург стадионот во Русија. 3.10 коефициентот за единица, 2.70 за Швајцарија, 3 за нерешено. Според букмекерите, како што веќе видовме, Швајцарија е фаворит, меѓутоа ќе биде дефинитивно неизвестен надпревар, тоа доволно говорат и коефициентите. Се слагам со букмекерите дека Швајцарија е фаворит, меѓутоа искрено кажам, не ми се игра некако двојка, особено што швајцарците и покрај тоа што немаат пораз досега на шампионатот, одигра 1-1 со Бразил, 2-1 победа со Србија и со Костарика 2-2. Мислам дека играат тешко. Шекири не е во добра форма, сите надежи беа сведени кон него, освен на тој надпревар со Србија. Од друга страна, Шведска одигра страшно добро против Мексико, славеше со 3-0, пораз само од Германија со 2-1 во добар меч и победа против Јужна Кореја со 1-0, меѓутоа јужнокорејците знаеме ги победи и германците, така да се наоѓаат во прилично добра форма, игра многу подобро од лично моите очекувања, веројатно и од очекувањата на целокупната светска фудбалска јавност. Затоа очекувам интересен надпревар, неизвестен пред се. Тоа го говори нивната традиција во меѓусебните надпревари, каде што секогаш имало разлика од еден гол само. Мислам дека ќе биде интересно и ќе одиграм на голови, гол, затоа што швеѓаните покажа дека знаат да постигнуваат голови, меѓутоа добар напад има Швајцарија дефинитивно. Нема што да изгубат двете репрезентации, за нив и за двете репрезентации ова е на некој начин успех, иако швајцарците се надеваат на уште поголем пласман. Меѓутоа, пак ќе кажам, гол за мене е најреален исход на овој надпревар. Страв ми е да играм на конечен тип, иако ако морам да играм би типувал X, искрено. Па ајде, нека биде конечен 1-1. За гол коефициентот е добар, 2.20, мислам дека вреди според коефициентот да се ризикува и да се одигра конечно гол. Во вториот денешен надпревар, Колумбија игра против Англија. Доста интересен меч според мене, може би еден од најинтересните од осмина финалната рунда ќе биде овој надпревар. Англија е голем фаворит според букмекерите, не ми е јасно зашто е толку голем фаворит, особено што одиграа слаб меч со Белгија. Сега тука слаб може да биде и условно тоа, затоа што игра со втор тим, може би повеќе им одговараше пораз. Меѓутоа како да ја посекува Англија, како да ја посекуваше Колумбија, и на некој начин мислам дека Колумбија е потценета од нивна страна, а кога некоја репрезентација е потценета, речиси секој се покажува дека се случуваат грешки. Ќе биде тешко на англичаните, не се слагам со букмекерите дека можеби Англија е фаворит, меѓутоа не толков како што они навестуваат. 2.10 коефициент за победа на Англија, 4 за победа на Колумбија, речиси дупло. Дури мислам дека би било добро да се изигри K6, меѓутоа, ајде, повторно да кажам, и овој надпревар ќе го играм на голови. Двете екипи милуваат да играат офанзивно, особено Гарет Саутгейт со оваа формација 3-5-2, која што лесно се трансформира во 5-4-1 или во 3-4-3. Мислам дека ќе даде барем еден гол, меѓутоа Колумбија има одлични фудбалери, Хамес Родригес, тука и Фалкао кој одигра неверојатно добро за тимот, може и не постигнуваше голови, меѓутоа го влече тимот, влече и противнички фудбалери кон себе, така да очекувам голови на двете страни и мојот тип е гол, што коефициентот за гол е негде 2.20, повторно како и за оној надпревар Шведска
Швајцарија, па така да денеска одиме на една таква варијанта, очекуваме голови на двата меча. Зашто да нема голови на двата меча? И коефициентот, повторно ќе кажам, како и на првиот надпревар Шведска и Швајцарија, е вреден да се ризикува. 2.20 за гол е, мислам дека одличен коефициент. Тоа беа нашите типови и за денеска, а се надевам дека ќе бидеме успешни, па се гледаме понатаму со оние видео анализи кои што ќе продолжиме да ги правиме само за вас во четвртфиналната рунда. А до четвртфиналата, поздрав!